Барања. Измена на Законот за пензиско и инвалидско осигурување во делот исплата на чланарина. Образложение. Сојузот на пензионери е невладина, непартиска организација која дозволува самоиницијативно членување во истата, како и самоиницијативно откажување, кое досега не се дозволуваше. На Законот за пензиско и инвалидско осигурување во делот одделување на чланарината и кој сака може да членува, а кој не, не може. Не мора. А солидарниот фонд, средствата од солидарниот фонд да си останат да се одбиваат. Но е незадоволството кај поголемиот дел од пензионерите, тоа што ненаменски се трошат соберените средства од чланарина, од нелегалното изберено раководство, ниту пензионерите се запознаени каде и за што се потрошени тие средства. Имаме фудбалери кои што играат и тренираат во канцеларии, а тие фудбалери се одговорни за ова што се случува и за ова што се протестира. Така е. Браво. Браво, браво. И наместо да им се каже, укаже за тоа, да сносат одговорност, тие си се наградија со 78% плата поголема. Со барањето на пензионери од 18.000 минимална плата и со линеарно покачување на 3500 денари, велат ќе сме направиле дупка во пензиониот фонд. А не кажуваат и не спомнуваат колкава е таа дупка, а тоа е кратер во буџетот на Република Македонија со тоа поткачување од 78%.